Се омажи поп-пеачката Симона Поповска. Таа на свадбата носеше венчаница креирана од Златко Јовановски. Венчаницата беше изработена од материјали нарачани од странство, а сите детали биле рачно везени. И те сакам не звучи како да е вистинско, твоето срце чука толку нервено. И веќе не ме гледаш ти исто како порано, а ми велиш дека ни е најдобро. А знам дека лажеш, лажеш, ме лажеш. Знам дека лажеш, но пак ти верувам. Поп-пеачката Симона Поповска викендов правеше свадба. Најекстравагантниот дизајнер од македонската модна сцена Златко Јовановски ја направи преубавата венчаница. Тие досега соработувале неколку пати, па и не е чудно што токму тој го дизајнираше фустанот. Симона носеше дводелен невестински фустан, изработен од специјални материјали нарачани однадвор. Дизајнерот користел мат сатен како основа, единствено тоа било шиено на машина. Сите детали биле рачно везени, што бара многу напорна работа. Беше задоволство да се дизајнира за Симона, но и голем предизвик, затоа што ние многу пати сме соработувале заедно за низа големи проекти, настапи и фотосесии, па од една страна е полесно, бидејќи кога дизајнирате за некој кој го познавате лично и приватно е полесно, но од друга страна беше за мене и притисок, бидејќи сега од мене, односно од нас, се очекуваше најмногу. Но сега кога ги гледам сликите, ја постигнавме целта, вели Јовановски за Рипост МК. Пеачката се омажи за бизнисменот Кристијан Поповски по тригодишна врска, а се верија минатата година во Охрид. И веќе не ме гледаш ти исто.